Дворот и екстерниот инвентар на клонот Цветови од Штип деновиве тешко страдале и се масакрирани од млади луѓе со очигледно големи пороци. Денес добиените снимки ја потврдуваат репризата на ланските штети, кои вработените едвај ги санираа. Сакам да ја известам целата штипска јавност дека веќе неколку години наназад во нашиот објект Цветови, кој што се наоѓа во населбата 8 ноември, сме сведоци на вакви слики. Во периодот од мај па се до октомври, во дворот на градинката, во доцните ноќни часови се собираат лица кои што прават штета. Во неколку наврати веќе има интервенирано обезбедувањето и полицијата, меѓутоа проблемот останува. Прави се, значи, ѓубре, да, од седењето, постојано треба да се чисте, понекогаш наоѓаме измет. Лани имаше случај, значи, да беше пален дури и оган и се плашиме дека може да предизвика немили последици, може да се случи пожар во градинката. Најновиот атак врз инвентарот веќе е пријавен во полицијата и оттаму велат дека во периодот што следи, вниманието на овој објект ќе биде нагласено. Минатата година, полицијата ги откри сторителите за кои се испостави дека се малолетници и постапи според службените обврски, но за жал, овој пат има повторување на инцидентот. Овој континуитет и криминалното однесување веќе иницира обезбедување на чуварска служба како единствено решение за заштита од младите криминалци.